Разговараме со Бојан Цветановски од Сдруженијето на финансиски пазари за се она што се случува на финансиските пазари, особено она што се следи на релација долар-евро, а овде е нормално и македонскиот денар. Господине Цветановски, прво добро дојдовте во вестите на телевизија 24. Што се случува со доларот? Иако имаме некаков пат овие два дена, меѓутоа, обичен граѓанин ќе ви каже како не инвестира во долари пред две години кога беше 45 денари, бидејќи денес е околу 60, ако не се лажа. Добар ден прво, добре ве најдов. Американскиот долар почна да расте уште минатата година. Значи тоа не е нешто ново, да кажеме, трендот започна баш во месец јуни 2021 година и тој беше поттикнат од добрите резултати на американската економија. Значи, излезе и бруто обштествениот производ за 2021 на иде околу 5,7% американскиот пораст. Има ниска невработеност, мислам, и се уште имаат, под 4%, тоа е под природната стапка на невработеност. Така да доларот својото темпо на пораст го започна негде, значи, сега ќе кажеме, околу 52 денари, да кажеме, нели, во однос на македонскиот денар, инаку во однос на еврото околу 1,1660. Значи, тоа беше јуни 2021 година и од тога што е во темпо на пораст. Со тоа што оваа година, тој да кажеме случај на пораст на американскиот долар, помина во пад на еврото. Значи, сега во последните месеци тоа што се случува, имаме повеќе случај на пад на еврото во однос на доларот, отколку базичен пораст на доларот. Нели поради случувањата, војните случувања во Украина, меѓутоа и поради исклучително активната и ефикасна политика на федералните резерви, кои што го поддржуваат доларот цело време, што тие започна со појавата на инфлација. Минатата година негде во есен започна, нели, инфлацијата да се зголемува, па потоа да се акцелерира, федералните резерви веднаш започна со акција на зголемување на каматните стапки. И тоа го прават интензивно. На последната седница 75 базни поени зголемија, со што на американскиот долар му дава поддршка и од аспект на каматните приходи. Еврото има се уште негативна стапка од минус 0,50. Е сега, оваа недела имаме состанок на ЕЦБ, на Европската Централна банка, и тука се очекува, значи најновите очекувања се дека ќе има зголемување од 50 базни поени, така да што еврото ќе дојде во некоја неутрална зона. Што значи тоа? Неутрална зона за еврото? Ние сега имаме поскапо евро, говорам во однос на денарот. А не. Еврото во однос на денарот сега паѓа. Значи тоа е, да кажеме, башка пазар. Сега во моментот, да кажам, домашниот девизен пазар, еврото паѓа во однос на македонскиот денар, бидејќи тоа се должи на зголемените приливи од приватните трансфери, на зголемените приватни трансфери поради туристичката сезона. Значи имаме зголемени приватни трансфери, имаме зголемен откуп од менувачниците, додека на страната на продажба на девизи, таа се намалува поради годишните одмори. И да кажеме, тука имаме одреден дисбаланс во понудата и побарувачката, со тоа што понудата на евра и на девизи е поголема од побарувачката на домашниот пазар. На меѓународниот девизен пазар во моментот се одвива корекција на евро-долар, баш поради ова причина која што ја кажав, се очекува ЕЦБ да ги зголеми каматните стапки повеќе од очекуваното. Значи, се очекуваше да ги зголеми за 25 базни поени. Сега, според последните информации, очекувањата се поместени на 50 базни поени. Со што на еврото му дава одредена позитивна информација, одреден ветер во грб, да кажеме. И сега, моментално, еврото во однос на доларот расте на меѓународните берзи. Тоа се одвива во последните неколку денови се случува. И веројатно ќе оди до 1,04, негде до 59 денари. Сега конкретно што значи ова? Еве во однос на еврото, дајде да кажеме со доларот или со денарот, дали еврото е поскапо од денарот? Сега еврото ќе користи таа предност што ја доби во последните неколку денови, ќе видиме дали ќе се ефектуира состанокот е во четврток на ЕЦБ, дали тоа зголемување повеќе од очекуваното ќе се случи. Ако се случи, еврото ќе добие, да кажеме, позитивни вести во смисол кој што ќе му помогнат да расти понатаму, некаде до евро-долар вредност од 1,04. Се морам да ве прашам, што е попрактично, да се купува евро или долар? Некој може би ќе рече, може би најпаметно сега да се купува швајцарски франци. Или грешиме?
Ова лаички. Да, видете, швајцарскиот франак во моментот е преценет. Тој неговиот пораст, да кажем, исклучително силен пораст, тој значи е сега моментално и има повисока вредност од еврото, се должи на актуелните безбедносни случувања во Европа. Значи тој е познат како safe haven валута. Секогаш кога имаме некоја криза во светот или да кажеме безбедносна ситуација, неговата вредност расте. Сега особено затоа што нели имаме безбедносна криза во Европа, голем еден дел од инвеститорите своите активи ги префрлуваат во швајцарски франци. Значи тој служи како некоја safe haven валута и неговата вредност ќе остане висока се додека имаме безбедносен ризик. Кога ќе почне ситуацијата со Украина да се разрешува, значи кога ќе се оди кон примирие, кога ќе имаме некои позитивни вести, неговата вредност полека ќе почне да паѓа, да депресира тој. Бидејќи и швајцарската централна банка не сака силен швајцарски франак. Бидејќи Швајцарија е земја која што е извозно ориентирана и смета на низиниот извоз. Во секој случај, вие го врзувате со Украина, она што се случува со доларот, можеме да го врзуваме и со цената на нафтата или? Не, видете, значи, нели како што кажав, првата половина на пораст на доларот се должи на неговата силина, а втората половина, да кажам, овие последниве два до три месеца, се должи на слабоста на еврото, односно на кризата во Европа. Сега, значи, понатамашниот развој на настаните зависи од тоа како ќе се разреши прашањето со гасот, со снабдувањето со гас во Европа, и има одредени стагфлаторни тенденции во Европа, кои што ќе видиме дали ќе се докажат, дали ќе настанат или не, тоа од месец септември. Исто така и во Америка има некоја опасност од рецесија, меѓутоа таму, да кажеме, они веќе имаат некој висок резултат во бруто обштествениот производ. Така да, според моје мислење, натамошниот развој на станите ќе зависи од овие две точки, со тоа што јас мислам дека сепак доларот, дека девизниот пазар ќе му биде и натаму наклонет на американскиот долар. И мислам дека е можно од месец септември да дојде и до тој да биде и посилен од еврото и да кажам со некои позначителни вредности, околу 65 денари, така да дојде за една... Да, да. Значи, може би е добро да се купува се уште долари. Видете, тоа е, значи, ништо не е 100% сигурно. Значи, ние секогаш имаме методи на макроекономска анализа и техничка анализа. Макроекономската анализа го дава правецот, а техничката анализа дава кога да се влезе во трендот, а кога да се излезе од трендот. Така да сега ситуацијата е таква, ќе видиме сепак сега јули и август, така се месеци на одмор, ќе имаме доста информации, имаме состанок на Европска централна банка, последната недела се федералните резерви. И потоа ќе излезат информациите за бруто општествениот производ од вториот квартал, за еврозоната и за Соединетите Американски држави, кои што исто така ќе бидат поприлично битни да се покаже дали економиите одат во рецесија или не. Благодарам многу. Благодарам и на вас за поканата.